Одиме со следната задача. Напиши програма за пресметување апсолутна вредност на број. Апсолутна вредност на број. Прво да декларираме еден број, еве нека е цел број, да го прочитаме. Внеси цел број. Сега, за да пресметаме апсолутна вредност на бројот, треба да испитаме ако x е 0 или поголем од 0 број, тогаш апсолутна вредност на бројот x е истиот број. Ако пак е негативен, апсолутна вредност на x е минус x. Секогаш е позитивен број апсолутната вредност. Додаваме овде уште една променлива. Не мора променливите да ги именуваме само со една буква, може и вака. Апсолутна вредност, вака описно. Ваквиот начин на именување на променлива се вика camel case. Забележете, ова е lower camel case. Почнуваме со мала буква кај првото зборче и после секој следен збор го пишуваме со прва почетна голема буква. Тие изгледаат како грбки на камила и затоа така се вика camel case. Ако продолжиме овде апсолутна вредност, можам да додадам вака на број. Често се користат во програмирање, често се користи ваквиот начин на именување на променливите. Ајде само апсолутна вредност нека е нашето. Имаме овде if x поголемо или еднакво на 0, тогаш апсолутна вредност. Гледате, кога ќе почнам да пишувам, еве ми нуди самиот едитор, за да не морам да го пишувам цело, само го кликам. Апсолутната вредност е еднакво на x. Во спротивно, значи ако е бројот негативен, апсолутната вредност е еднакво на минус x. Значи го претвораме во позитивен број. И уште да отпечатиме резултат. Апсолутната вредност на бројот x е апсолутна вредност. Ја тестираме програмата Build and Run. Внесуваме број, пример 54. Апсолутната вредност на бројот 54 е 54. Тестираме за негативен број минус 23. Апсолутната вредност на бројот минус 23 е 23. Гледате дека само го претвораме од негативен во позитивен истиот број. Ако е 0, апсолутната вредност на бројот 0 е 0.